Делегатите на Здружението на пензионери на Кочани денеска го одржаа редовното годишно собрание, на кое на дневен ред беа најзначајните документи од тековното работење. Собранието се одржа во клубот на пензионери во објектот на некогашен Колор, а воведна најава даде претседателката Јелица Зафирова, која образложи дека поради оправдани причини собранието наместо актуелниот претседател Ѓорги Серафимов ќе го води највозрасниот делегат Мирко Анакиев. Инаку, непосредно пред почетокот на седницата, Зафирова за медиумите ја даде следната изјава. Денеска го одржуваме второто годишно собрание на Здружение на пензионери Кочани, на кое ќе биде презентирана програмата за 2024, финансовиот план за 2024 и ќе се дава извештај за работата на 2023 и завршната сметка од 2023. За оваа година, 2024, малку ја збогативме програмата, ја проширивме и се надевам дека ќе ја оствариме, ќе се потрудиме да ја оствариме. Финансовиот извештај ни е во позитива, така да имаме средства за да можеме да ја реализираме програмата за 2024. Во текот на седницата, делегатите едногласно и со акламација ги усвоија деловничките решенија и дневниот ред, по што беа проследени и усвоени финансискиот извештај за 2023 година, извештајот за реализирани активности, како и програмата за работа за 2024 година.